Во близина на градскиот базен, лесно забележлива од повеќе агли, е мала градска депонија. Пластични кеси, материјали, пластични шишиња и друг вид смет може да се забележат од мостот на река Брегалница, како и од пешачката патека. Дали граѓаните на Штип се гордеат со своите украси и до кога ќе продолжат на ваков начин да го разубавуваат градот?